поднесени како пакетно, се гласаат одделно. За прв пат пратениците нема да го чекаат пакетот на законски измени, кои беа испратени со европско знаменци по кратка постапка, туку ги гласаат одделно, како што се разгледуваат на Комисијата за европски прашања. Денеска продолжува пленарната седница, на која се наоѓаат измените на законот за работни односи, за што реагираше и опозицијата. Во исто време, на Комисијата за европски прашања се разгледуваат измените на законот за урбанистичко планирање, по кој остануваат уште три од предложените законски измени. Се наоѓаме во една ситуација која што ја немаме видено во собранието, а тоа е да е во тек пленарната седница комисиската расправа по одредени законски решенија, а ние на пленарна седница да итаме да ги носиме овие закони. Со ова само се потврдува барањето, односно желбата да овие криминални закони бидат донесени побрзо. Околу сето на кое што го зборувате, околу криминалот, вашата политичка партија ВМРО ДПМН е со обвинетелниот акт траекторија е обвинета за проневера на 155 милиони евра пари од граѓаните за они автопатишта кои што не ги изградивте. Владата пак се уште го правда потегот на петте законски измени кои доаѓаат по договорот со Бехтел и НК да им се стави европско знаменце, но се уште немаат конкретна сума колку ќе чинат автопатите. Денеска на брифинг со новинарите и премиерот Димитар Ковачевски, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, потврдија дека сумата од 1,3 милиарди евра е добиена само од проценка. За петте законски измени пак тврдат дека се олеснување на процедурата и овозможување да се гради во пократок период. Не можеме да нагаѓаме колку ќе чини проектот. Ова е проценка, а после основниот проект ќе имаме по конкретна сума колку ќе чинат делниците од коридорите. Со сегашните закони, само за одобрување на ваков проект ни требаат 6 месеци, а за експроприација 6 години. Практично, само се избегнуваат административните процедури. Сега имаме систем како да градиме автопати 50 години. Утре пак коридорот 8 ќе биде ставен на мапата паневропски коридори, нешто што владата го користи како дополнителен аргумент зошто европското знаменце се најде на проект кој ќе биде покриен од буџетски пари и на закони кои немаат никаква поврзаност со европските.